почитувани советници, секретар на општина, почитувани раководители, кумановска јавност, почитувани медиуми. Ја отварам 28-та седница на Совет на општина Куманово. За работа на седницата го предлагам дневниот ред кој веќе помина на координација, а на советниците беше доставен по електронска пошта. Се одржа и комисија. Дали некој се јавува во врска со дневниот ред, да има дополна измена на дневниот ред за оваа седница? Повелете. Бидејќи никој не се јави за збор, ве молам да се изјасниме за дневниот ред по електронски пат. Констатирам дека со 18 гласа за и 1 воздржан усвоен дневниот ред за оваа 28 седница на Совет на Општина Куманово. Започнуваме со работа по точките од дневен ред. Ја отварам расправата по првата точка од дневен ред, предлог одлука за верификација на мандат на член на Совет на Општина Куманово. Ве молам, повелете, председател на верификационната комисија Лидија Костич, да го поднесе извештајот. Верификациона комисија на Советот на Општина Куманово во состав Лидија Костиќ и Дритон Сулеймани го разгледа уверението на избраниот советник Реджеп Реджеповски од советничката листа на група избирачи Ивана Ѓорѓиевска, издадено од Општинската изборна комисија, и утврди дека наведениот советник има уредно и врз основа на закон поднесено уверение за негов избор. Врз основа на тоа, верификационата комисија му предлага на Советот на Општина Куманово да го усвои овој извештај и да изврши верификација на неговиот мандат. Ви благодарам. Благодарам, почитувано советничке. Колеги советници, дали некој друг се јавува за збор? Не се јавува. Извештајот го ставам на гласање. Ве молам да се изјасниме. Констатирам дека со 21 гласа усвоен е извештајот на верификационната комисија. Сега ја ставам на гласање усвојување и одлуката за верификација на мандат на член на Совет на Општина Куманово. Ве молам да се изјасниме. Констатирам дека со 21 глас за е усвоена одлуката за верификација на мандат на совет на член од Совет на Општина Куманово. Ме молам Реджеп Реджеповски по мене да станете и да ја дадеме свечената изјава. Јас Реджеп Реджеповски советно изјавувам. Свечено изјавувам дека правата и должностите на член на Совет ќе ги вршам совесно. Совесно и дека при нивното враќање ќе го почитувам Уставот, Законот, прописите на Советот и дека ќе ги штитам Уставниот предлог на Република Северна Македонија. Ќе повторуваш по мене. Ајде од почеток. Јас прво ќе читам, па потоа вие. Јас целата ќе испочитам. Свечено изјавувам дека правата и должностите на член во Советот ќе ги вршам свечено, совесно и дека при нивното вршење ќе ги почитувам Уставот, Законот, прописите на Советот и дека ќе го штитам Уставниот поредок на Република Северна Македонија. Повели Реджеп. Цело истина. Ја. Јас, Реджеп Реджеповски, свечено изјавувам дека правата на должност
постите и член во Советот ќе ги вршам совесно и дека при нивното враќање ќе го почитувам Уставот, Законот за прописите на Советот и дека ќе го штитам уставниот поредок на Република Северна Македонија. Благодарам, Реджеп. Честитки во моје лично име, во име на Советот за твојот мандат. Ти посакувам успешна соработка со сите советници. Почитувани советници, продолжуваме со работата по втора точка од дневен ред, предлог програма за дополнување на програмата за работа во областа на располагање со градежно земјиште во собственост на Република Северна Македонија на подрачје на Општина Куманово за 2023 година. Ве молам дали некој сака да земе збор. Повелете. Повели Арта Мехмети Адеми, почитувано советничке. Почитувана председателка на Советот, почитувани советници, представници на Обштинската администрација, представници и граѓани на Обштина Куманово, пред да дискутирам во врска со втората точка на дневниот ред на оваа седница, на 28-та седница на Советот на Обштина Куманово, најпрвен сакам одговор од раководителот на секторот во врска со тоа зошто не ми е даден писмен одговор од последна седница за советнички прашања, бидејќи во врска со член 20 на деловникот на Советот, кога советникот поставува прашање, представникот на секторот или некој друг овластено лице треба да одговара, и а тој не одговара во рок од 10 дена или не го информира советникот, тогаш јас немам писмен одговор и немам информација зошто не ми е даден одговор писмен за седницата, за прашањето што го поставив на минатата седница за советнички прашања. Исто така го замолувам представникот на секторот или секретарот на Општина Куманово да ни објасни и јавноста во Куманово да е запознаена подетално во врска со втората точка, односно предлог програмата за дополнување на програмата за работа во областа на располагањето со градежно земјиште во собственост на Република Северна Македонија на подрачјето на Општина Куманово за 2023 година, за кои парцели станува збор, да ни објасни подетално. Ви благодарам многу. Благодарам, почитувано советничке, Арта Мехмети Адеми. Сега проверувам со раководителот на сектор за подршка на Совет и утврдуваме дека прашањето што сте го поставиле како советничко прашање би било устно одговорено и воопшто писмен допис до секторот немало. Повелете секретар да одговорите на... Повели Емилија Сларидис Јаневска. Почитувани советници, почитувана председателка, почитувани медиуми, почитувана јавност. Би сакала да дадам одговор на прашањето во врска со советничкото прашање. Не е даден дополнителен одговор на она бројот на предметите што се во системот, од причини што секогаш кога треба да се даде писмен одговор, добиваме од подршка на Совет писмено барање за да го дадем одговор. Меѓутоа, тоа е изготвен така да без разлика на тоа ќе го доставам јас до подршка, секторот за подршка на Совет, така да ќе го имате одговорот во писмена форма, не е никаков проблем. За второто прашање станува збор за измена и дополнување на програмата за уредување на за работа од областа на располагање со градежно земјиште собственост на Република Северна Македонија на подрачјето на Општина Куманово за 2023 година. Истата програма се надополнува со 4 нови парцели.
Тие се, првата парцела е од индустријската зона Новина и Речица, кој што урбанистички план го усвоивме на пред две седници, односно во јули месец. Се работи за градежна парцела со намена Г4, згради за складишта и стовариште, собственост на Република Северна Македонија. За да може некоја градежна парцела да бидне ставена на јавно надавање по постапка на отуѓување за јавно надавање, мора предходно да бидне вметната во годишната програма. Покрај оваа парцела, во постапката се детектирани други земишта, кои што навидум по првичната проверка се собственост на Република Северна Македонија. Тоа се од деталниот урбанистички план, Тодемен дол, дел од урбан блок 59, со намена домување во семени куќи. Овие градежни парцели ќе бидат ставени на јавно надавање во втор турнус, односно ќе бидат одделени од јавното надавање што е за намена Г4. Бидејќи за истите треба да се извадат уверенија за движење на парцела. Обично кога се работи за делови од земјиште кое што се наоѓа во градежен офат на град Куманово, при првична проверка во катастарот, парцелата излегува дека е собственост на Република Северна Македонија. Меѓутоа, за да може да биде дадена на јавно надавање, мора да се извадат официјалните имотни листови и историјатот за движење на парцела. Затоа што со последните измени на Законот за катастар, земјиштето што е во постапка на приватизација, корисничките товари во листот Г се избришани. Така да можно е да има постапка за приватизација од некое лице, а ние да го дадеме на јавно надавање, што утре би влегле во некој непредвиден спор, така да овие парцели под детална проверка ќе бидат ставени на јавно надавање. Благодарам. Благодарам, почитувана раководителке, повелите советници, дали уште некој бара збор? Повели Арта Мехмети Адеми. Фалам дејдет. Благодарам, председателке. Значи, освен таа парцела која ќе биде во планот најпрви, не па после ќе иде на лицитација, овие другите парцели, значи за куку парцели станува збор и што се подразбира тоа во вториот турнус, бидејќи не ми е јасно, ако можете да ми објасните, ви благодарам. Благодарам, советнички, повелете раководителке. Вака, значи, секоја јавна објава за јавно надавање се креира посебна објава се прави со предходно прибавени детални документи, историјат на движење на парцела, имотни листови, изготвени геодетски елаборати. Се објавуваат во два јавни вестници, еден на македонски, еден на албански јазик и во службениот вестник се креира аукција. За оваа постапка да биде спроведена електронски, потребно е овие документи да бидат прибавени, бидејќи и проверени, бидејќи секоја објава во вестниците и во службен вестник не кошта отприлика од 2000 до 3000 евра за објава. Доколку се испостави дека ние сме извршиле објава, а документите не се проверени, тогаш сме потрошиле пари и сме влегле во непотребни процеси. Затоа, втор турнус, тоа ќе значи дека тогаш ќе одат на јавно надавање парцелите што ќе бидат не само овие што се овдека ставени како дополнително утврдени, парцели 4 на број со намена А1 домување во семени куќи, туку и парцелите што се веќе во годишната програма за кои што ќе утврдиме дека се навистина собственост на Република Северна Македонија без никакви товари на имотните листови во оној делот Г на предбелешки товари и така натаму. Благодарам. Благодарам. Дали уште некој бара збор? Колеги советници, да преминеме на електронско известување во врска со втората и последната точка од дневниот ред. Повелете да се изјасниме. Констатирам дека со 17 гласа за и 5 воздржани усвоена е предлог програма за дополнување на програмата за работа во област на располагање со градежно земјиште во собственост на Република Северна Македонија на подрачје на општина Куманово за 2023 година. Колеги советници, се гледаме на седница во август месец.